Леп за телото, надеж за душата. Во едно мирно градче живееше стар пекар по име Атанас. Неговата мала пекарница се наоѓаше наоголот од главниот плоштад и секое утро беше исполнета со мирис на свеж леб, топли кифли и домашни колачи. Атанас беше познат не само по своите вкусни печива, туку и по својата длабока вера, скромност и добрина. Секое утро стануваше пред изгреј сонце, се молеше во тишина и му благодареше на Бога за новиот ден. Потоа со љубов го месеше тестото, верувајќи дека секоја работа направена со чисто срце носи благослов. Луѓето од градот често доаѓаа кај него, не само за леб, туку и за совет. Стариот пекар секогаш ги пречекуваше со насмевка и трпение. Еден ден, едно младо момче влезе во пекарницата со загрижен израз на лицето. Господине Атанас, рече тој, се чувствувам обесхрабрено. Се трудам многу, но работите не одат како што посакувам. Атанас нежно се насмевна и му покажа едно тесто што се креваше во голем сад. Погледни го ова тесто, рече тој. Однадвор изгледа како ништо да не се случува, но внатре тивко расте и се подготвува. Така и со човекот. Понекогаш не ги гледаме резултатите веднаш, но ако останеме верни, трпеливи и добри, плодовите ќе дојдат по свое време. Момчето се замисли и си замина со повеќе надеж во срцето. Едно попладне, во пекарницата дојде една жена, вознемирена поради расправија со соседите. Атанас и подари мал леб и рече: топлината го омекнува тестото, а добрината ги омекнува срцата. Доколку некој не навредил, најдобро е да одговориме не со гнев, туку со мир. Жената со внимание ги слуша неговите зборови и почувствува како вознемиреноста полека се оддалечува од незиното срце. Му се заблагодари и си замина со тивка насмевка. Еден сончев пролетен ден, градот беше полн со луѓе. Пазарот беше раздвижен, а пред пекарницата на Атанас се ширеше мирис на свежо печен леб. Токму тогаш пред вратата запре раскошна кочија. Од неа излезе богат трговец, познат низ целиот град по своето богатство и успех. Трговецот влезе во пекарницата и го погледна стариот пекар. Ти ли си Атанас? Праша. Јас сум, одговори пекарот со насмевка. Слушам дека многу луѓе доаѓаат кај тебе по совет. Кажи ми тогаш, како човек може да биде навистина среќен? Јас имам куќи, земја, злато и добар бизнис, а сепак не чувствувам мир. Атанас не одговори веднаш. Наместо тоа му подаде престилка. Облечи ја. Трговецот збунето го погледна. Зошто? Само направи го тоа, рече Атанас. Љубопитен, трговецот ја облече престилката. Добро, рече Атанас,
а сега помогни ми. Следниот час двајцата работеа заедно. Месеа тесто, ги чистеа масите и им служеа на муштериите. Трговецот никогаш претходно не работел така. Рацете му се извалкаа со брашно, а челото му се исподи. Во еден момент влезе стара вдовица. Тане, рече таа тивко. Денес немам доволно пари. Без двоумење, Атанас си даде леп. Ке платиш кога ке можеш. Жената му се заблагодари и си замина со насолзени очи. Подоцна влезе едно дете кој купуваше само едно мало лепче. Атанас незабележливо му стави и колаче во кесата. Детето се насмевна како да добило богатство. Кога денот заврши, трговецот седна уморен. Не разбирам, рече тој. Каква врска има ова со моето прашање? Атанас му подаде парче топол леб. Кажи ми, како се чувствуваш? Трговецот размисли. Уморен, но некако мирен. Зошто? Праша Атанас. Не знам. Стариот пекар се насмевна. Денес не мислеше на своето богатство. Не мислеше дали некој има повеќе од тебе. Не се грижеше како изгледаш пред другите. Едноставно работеше и им помагаше на луѓето. Трговецот молчеше. Понекогаш, продолжи Атанас, човекот собира толку многу работи, што заборава да го нахрани своето срце. А срцето не се храни со злато, се храни со благодарност, со љубов и со служење на другите. Во пекарницата завладеа тишина. Надвор сонцето почнуваше да заоѓа. Значи, мислиш дека треба да се откажам од богатството? Праша трговецот. Не, одговори Атанас. Богатството е алатка. Прашањето е дали ти го поседуваш него или тоа те поседува тебе. Тие зборови длабоко го погодија трговецот. Во следните месеци, луѓето почнаа да забележуваат промена кај него. Тој стана порасположен, почна да помага на сиромашните семејства и често тајно донираше храна за оние што имаа потреба. Една година подоцна, повторно ја посети пекарницата. Атанас, рече со насмевка. Моето богатство не се зголеми многу, но мојот мир се зголеми повеќе од колку што можев да замислам. Стариот пекар кимна. Тоа е затоа што конечно си научил нешто важно. Што? Дека најбогат човек не е оној што има најмногу, туку оној што е благодарен за она што веќе го има. И додека вечерните звона од црквата одекнуваа низ градот, двајцата седеа пред пекарницата, споделувајќи едноставен леб и тивка радост, што не можеше да се купи со никакво богатство. Едно летно утро, Атанас ги редеше топлите векни леб на полиците во својата пекарница. Додека работеше, забележа двајца мажи како влегуваат низ вратата. Веднаш препозна дека се браќа. Личеа еден на друг,
но стоја далеку еден од друг и не се погледнуваа во очи. Добро утро, рече Атанас. Добро утро, одговорија двајцата тивко. Во пекарницата се почувствува некаква тежина. Атанас им послужи чај и ги покани да седнат. По неколку минути постариот брат проговори. Не зборуваме веќе 2 години. Помладиот само го сврте погледот кон прозорецот. Поради наследство, праша Атанас мирно. Двајцата изненадно го погледнаа. Како знаеш? Стариот пекар се насмевна. Сум видел многу луѓе во животот. Постариот брат воздивна. Татко ни почина. Се скаравме околу земјата што ја остави. Од тогаш секој тргна по свој пат. А дали земјата ви донесе мир? Праша Атанас. Ниту еден не одговори. Во тој момент Атанас извади 2 парчиња тесто. Дојдете овде. Браќата збунето станаа. Секој нека меси свое тесто. Неколку минути работеа во тишина. Потоа Атанас ги зеде 2 парчиња и ги стави едно до друго. Погледнете. Тестото почна да се допира и полека да се спојува. Кога се одвоени, рече Атанас, остануваат мали. Кога се соединети, можат да станат поголем леб. Постариот брат се наморти. Не е толку едноставно. Знам, рече Атанас. Затоа не зборувам за лебот. Повторно завладеа тишина. По некое време, стариот пекар продолжи. Вашиот татко доаѓаше овде често. Двајцата веднаш го погледнаа. Навистина? Да. Секогаш зборуваше со гордост за своите синови. Очите на помладиот брат се навлажнија. Што велеше? Атанас се насмевна. Велеше дека кога сте биле деца, ако едниот паднел, другиот веднаш му помагал да стане. Браќата молчеа. Се прашувам, рече Атанас тивко. Дали вашиот татко би бил посреќен да види поделена земја или обединети синови? Тие зборови како да ја стопија студената тишина меѓу нив. По долго молчење, помладиот брат проговори. Ми недостига брат ми. Постариот брат го погледна за прв пат тој ден. И ти мене ми недостигаше. Никој не кажа ништо неколку мигови. Потоа двајцата се насмевна низ солзи. Не ги решија сите проблеми тој ден. Не ги пресметаа сите граници и не ги избришаа сите рани. Но направија нешто важно. Почнаа повторно да разговараат. Кога си заминаа, Атанас остана сам во пекарницата. Тогаш неговиот млад помошник го праша. Учителу, дали навистина мислиш дека ќе се помират? Атанас го извади лебот од печката и се насмевна. Не знам. Тогаш, зошто си толку спокоен? Стариот пекар внимателно ја пресече векната. Затоа што простувањето е како печење леб. Не се случува за една минута.
Потребни се време, трпение и топлина. Тој покажа кон свежиот леб. Но кога срцето ќе остане доволно долго во топлината на љубовта, дури и најтврдото може да омекне. Надвор црковните звона почнаа да звонат за пладневната служба. А некаде во градот, двајца браќа одеа по истиот пат за прв пат по 2 години, разговарајќи како во старите денови. И Атанас знаеше дека тоа е повредно од секое богатство што човек може да го наследи. Едно есенско попладне, дождот нежно удираше по прозорците на пекарницата на Атанас. Во воздухот се ширеше мирис на свеж ржан леб и цимет. Стариот пекар штотуку извади нова тура кифли од печката, кога вратата се отвори. Внатре влезе еден човек со намуртено лице. По рацете носеше завиткан предмет. Добар ден, Тане, рече човекот. Добар ден, пријателе. Што темачи? Човекот внимателно го отвитка предметот. Тоа беше стара икона со напукнато дрво и скршено стакло. Оваа икона ми остави дедо ми, рече тој. Вчера случајно ми падна. Се чувствувам ужасно, како да сум изгубил нешто драгоцено. Атанас ја погледна иконата со почит. Седни малку, рече тој. Му подаде чаша топол чај и парче леб. Човекот воздивна. Не можам да престанам да мислам на тоа. Се чувствувам виновен. Стариот пекар молчеше некое време. Потоа зеде една стара дрвена лопата за леб што висеше над зидот. Ја гледаш ли оваа лопата? Да. Ја користам повеќе од 30 години. Погледни колку е изгребана и истрошена. Но дали е помалку вредна поради тие траги? Не, одговори посетителот. Токму тие покажуваат колку долго служела. Атанас се насмевна. Така и со многу други нешта во животот. Понекогаш се плашиме од пукнатини, грешки и оштетувања. Но тие не ја уништуваат вистинската вредност на нештото. Потоа нежно ја допре скршената икона. Ова дрво е напукнато. Стаклото може да се замени. Но верата на твојот дедо, неговите молитви и љубовта со која ја чувал оваа икона, не може да се скршат. Поправи ја колку што можеш. Чувај ја. Нека те подсетува дека и луѓето понекогаш носат пукнатини во своите срца, но се уште можат да бидат прекрасни и исполнети со Божја благодат. Човекот долго ја гледаше иконата. На неговото лице полека се појави мир. Никогаш не сум размислувал така. Во животот, продолжи Атанас, не е најважно да останеме совршени. Најважно е да останеме верни, благодарни и исполнети со љубов. Кога дождот престана, човекот ја завитка иконата и стана да си оди. Ти благодарам, Тане. Бог да те благослови, одговори стариот пекар.
Неколку недели подоцна, човекот повторно дојде во пекарницата. Овој пат носеше обновена икона. Пукнатината се уште се гледаше малку, но беше внимателно поправена. Ја оставив трагата да се гледа, рече тој. Атанас се насмевна. Добро си направил. Затоа што таа трага сега раскажува приказна. Приказна за нешто што било скршено, но не било изгубено. И додека вечерното сонце ги осветлуваше прозорците на пекарницата, двајцата мирно седеа и пиеа чај, благодарни за едноставната мудрост, дека некои од најубавите нешта во животот не се оние што никогаш не биле скршени, туку оние што биле поправени со љубов. Една студена есенска зора, додека градот се уште се будеше, светлината од пекарницата на Атанас веќе блескаше низ прозорците. Стариот пекар тивко работеше. Омесеше тестото со истото трпение со кое живееше целиот свој живот. Во тој момент вратата се отвори. Внатре влезе учителот Стојан, човек кого сите го почитуваа. Но денес изгледаше изморено. Под очите му се гледаа темни кругови, а челото му беше намуртено. Добро утро, Стојан, рече Атанас. Не знам колку е добро, одговори учителот и седна тешко на столот. Атанас му сипа чај и седна спроти него. Што темачи? Учителот воздивна. Се грижам за учениците, се грижам за училиштето, се грижам за иднината, се грижам за работи што можеби никош нема ни да се случат. Атанас молчеше. Ноќеска речи си и не спиев, продолжи Стојан. Мислите не престануваат. Стариот пекар стана и донесе една празна вреќа за брашно. Ја стави на масата. Земи ја. Учителот збунето ја зеде. Тешка ли е? Праша Атанас. Не. Атанас почна да става по еден мал камен во неа. А сега? Се уште не. Тој додаде уште неколку камења. Сега? Малку. По некое време, вреќата стана прилично тешка. А сега? Тешка е. Атанас кимна. Секој камен е една грижа. Учителот внимателно слушаше. Некои грижи се вистински и треба да ги носиме со мудрост. Но многу од нив се само стравови за утрешниот ден. Ги собираме една по една, се додека душата не се измори. Потоа го зеде најголемиот камен од вреќата. На него со креда напиша: работи што можеби никогаш нема да се случат. Го фрли настрана. Кажи ми, рече Атанас, колку од твоите грижи се вакви? Учителот се замисли. Веројатно повеќето. Стариот пекар се насмевна. Тогаш носиш товар што не ти припаѓа. Неколку мигови владееше тишина. Од печката се слушаше пукањето на дрвата. Но како да престанам да се грижам? Праша Стојан.
Атанас покажа кон тестото што нараснуваше во дрвена корпа. Дали можам да го натерам да порасне побрзо ако стојам над него и се грижам? Не. Дали ќе помогне ако цела ноќ не спијам размислувајќи за него? Учителот се насмевна за прв пат. Не. Тогаш што правам? Го подготвуваш добро и му даваш време. Точно, рече Атанас. Има работи за кои треба да работиме. Но откако ќе го направиме тоа што можеме, останатото треба да го оставиме во Божјите раце. Учителот долго гледаше во очајот. Неговото лице полека се смируваше. Знаеш, рече тивко, мислам дека одамна не сум му дозволил на своето срце да одмори. Атанас кимна. Дури и нивата мора понекогаш да мирува за повторно да раѓа плод. Кога си замина од пекарницата, Стојан чекореше побавно од вообичаено. Не затоа што беше уморен, туку затоа што повеќе не брзаше пред своите стравови. Следната недела повторно дојде. Овој пат изгледаше посвежо. Што се промени? Праша Атанас. Учителот се насмевна. Секоја вечер запишувам 2 листи. На едната ставам работи што можам да ги направам утре. На другата работи што не можам да ги контролирам. И првата листа ја работам, втората ја оставам на Бога. Стариот пекар се насмевна широко. Тоа е добра мудрост. Надвор сонцето ги осветлуваше улиците на градот, а во пекарницата повторно мирисаше на свеж леб, топол чај и на оној тивок мир, што доаѓа кога човек ќе научи дека не мора сам да го носи целиот свет на своите рамена. Едно студено зимско утро, снегот непрестано паѓаше над градот, а улиците беа речиси празни. Само неколку светилки се уште трепереа низ белата магла. Стариот пекар Атанас веќе беше буден. Како и секогаш, ја запали печката и почна да подготвува леб за денот. Топлината од пекарницата беше пријатно за солниште од студот надвор. Додека ги редеше свежите векни на полиците, слушна тивко чукање на вратата. Кога отвори, пред него стоеше едно момче на околу 12 години. Беше облечено во стара јакна, а снеголки му се топеа во косата. Добро утро, синко, рече Атанас. Што те донесе на вакво време? Момчето срамежливо погледна надолу. Мајка ми е болна. Немаме леб дома, а јас немам доволно пари. Атанас го покани внатре без двоумење. Седни до печката да се стоплиш. Момчето седна, а Атанас му донесе топол чај и големо парче свеж леб. По неколку минути му наполни торба со 2 векни леб, неколку кифли и мал колач. Но јас не можам да го платам ова, рече момчето збунето. Стариот пекар се насмевна. Денес не плаќаш со пари. Тогаш со што? Со едно ветување. Момчето љубопитно го погледна. Еден ден,
Кога ќе можеш да му помогнеш на некого што има потреба, направи го тоа. Тоа ќе биде плаќањето. Момчето кимна и му се заблагодари од срце. Минаа многу години. Една пролетна вечер, Атанас работеше во пекарницата, кога на вратата се појави млад човек во уредна облека. Добро вечер, рече непознатиот. Добро вечер, одговори Атанас. Младиот човек се насмевна. Мислам дека не ме препознавате. Атанас внимателно го погледна. Извинете, не сум сигурен. Јас сум момчето што дојде кај вас за време на една голема снежна бура. Ми дадовте леп кога немав ништо. Очите на Атанас засветлија од радост. Се сеќавам. Денес сум лекар во градската болница, продолжи младиот човек. Во текот на годините им помогнав на многу луѓе. Секогаш кога некој немаше пари за лекување, се сеќавав на вашите зборови. Секогаш се трудев да направам нешто добро за нив. Неколку мигови во пекарницата владееше тишина. Потоа лекарот додаде: Вашиот леп одамна е изеден, но вашата добрина се уште ги храни луѓето. На Атанас му се насолзија очите. Не јас, синко, рече тивко. Добрината е дар од Бога. Ние само ја пренесуваме понатаму. Надвор снегот одамна беше исчезнат, но во срцето на стариот пекар остана истата топлина, како она зимско утро, кога едно гладно момче затропа на неговата врата. И така Атанас повторно се увери дека ниту едно добро дело не е премало. Понекогаш едно парче леп може да стане почеток на долг синџир на добрина, што ќе допре до многу човечки животи. Годините минуваа, но пекарницата на Атанас остана срцето на градот. Секоја утринска зора ги осветлуваше нејзините прозорци, а мирисот на свеж леп се ширеше по улиците како тивок поздрав за новиот ден. Атанас веќе беше многу стар. Еден ден, додека ги гледаше децата како се играат на плоштадот, се насмевна и рече: Колку е прекрасен светот, кога луѓето не забораваат да бидат добри едни кон други. Неговиот млад помошник го праша: Учителу, нели се гордееш со тоа што твоите совети им помагаат на толку многу луѓе? Атанас за миг ги затвори очите. Виде еден лекар како му помага на изнемоштен човек. Виде двајца браќа како се смеат заедно. Виде учител како ги охрабрува своите ученици. Виде деца како го делат својот леп со другар кој немаше ништо за јадење. Тогаш нежно се насмевна. Не беа моите совети, рече. Тоа беше добрината што веќе постоеше во нивните срца. Со текот на годините, многу луѓе ги паметеа неговите зборови. Неговите совети беа едноставни, но мудри. Тој ги подсетуваше луѓето да бидат благодарни, да простуваат, да работаат честно и да не ја губат надежта. Луѓето често велеа дека кога ќе влезат во неговата пекарница, чувствуваат мир, како да оставиле дел од своите грижи пред вратата. И навистина,
Тајната на стариот пекар не беше само во добриот леб. Таа беше во неговото срце исполнето со вера, љубов и желба да им помогне на другите. Така, секој ден, додека градот се будеше со мирисот на свежо печен леб, добрината на стариот пекар продолжуваше да ги загрева срцата на луѓето, исто како што неговата печка ги загреваше неговите печива. Дури кога Атанас повеќе не беше меѓу луѓето од градот, неговата приказна не заврши. Сушност, како да започна одново. Луѓето што тој ги охрабруваше, сега ги охрабруваа другите. Оние што беа добиле помош од него, ги помага оние што има потреба од помош. Оние што беа добиле надеж, ширеа надеж. И така, од секое негово мало добро дело, се родија стотици други. Градот стана познат не по големи палати или богатства, туку по луѓето што се грижа едни за други. А кога некој посетител ќе прашаше зошто сите таму се толку љубезни, старите жители со насмевка одговараа: одамна овде живееше еден пекар, кој не научи дека секој ден е можност да направиме нешто добро. И навистина беше така, зашто Атанас никогаш не сметаше дека човек мора да направи големи нешта за да го промени светот. Тој веруваше дека една насмевка, едно добро дело, еден збор на охрабрување или едно парче леб споделено со љубов можат да запалат светлина што ќе патува многу подалеку отколку што можеме да замислиме. И додека годините минуваа, светлината не скасна. Таа продолжи да свети во срцата на луѓето. Во секој човек што избираше добрина наместо рамнодушност. Во секој човек што избираше надеж наместо страв. Во секој човек што избираше љубов наместо себичност. А некаде високо над градот, под бескрајното сино небо, сонцето изгреваше секое утро, како потсетник дека секој нов ден е нова можност да бидеме благослов за некого. И така, приказната за стариот пекар никогаш навистина не заврши. Таа продолжува секогаш кога некој ќе направи добро дело. Продолжува секогаш кога некој ќе прости. Продолжува секогаш кога некој ќе избере љубов. Зашто добрината е семе што никогаш не престанува да расте. И секое срце има моќ да засади нова градина на надеж во светот. И секој човек кој живее со вера, смирение и љубов кон ближните остава светлина што продолжува да свети долго по неговите зборови.